така натаму. За поминување на црвено светло, казната во Македонија е 300 евра, додека во Австрија се движи од 70 до 145 евра, во Белгија 150 евра, во Бугарија 30, во Данска 135 до 200 евра. За погрешно паркирање, казната во Република Македонија е 50 евра, во Австрија е 10, во Бугарија 40, во Финска од 10 до 40, во Франција е 10 евра, во Италија е 35, во Полска е 25, во Унгарија е 10, во Словачка 10, во Словенија 40, во Србија 25, во Шведска 20 и така натаму. За разговарање на телефон додека се вози, казната во Македонија е 45 евра, додека во Австрија е 20, во Белгија е 25, во Полска е 25, во Португалија е 25 и така натаму и така натаму. Македонија има поскапи казни во однос на повеќе од половина од земјите членки на Европската Унија. Да не говорам дека платите кои што жителите на овие земји ги земаат месечно се во најмала рака два, три или пет пати поголеми од просечната македонска месечна плата. Втората причина зошто треба казните да се преполоват е фактот што во моментов тие се нерамноправни и нерамномерни, односно за различни прекршоци може да добиете иста казна. Така, на пример, казна за 11.000 евра ќе добие и фирма која што поради доцнење на постапката за пријавување на вработениот има само еден непријавен работник и фирма која што се обидува да ги избегне давачките кон државата и има 20, 30 или 50 невработени. И двете фирми ќе добијат казна од 11.000 евра од трудовата инспекција. Доколку еден производител нема ставено декларација на производот, ќе биде казнет 5.000 евра од пазарната инспекција. Меѓутоа и оној кој што ставил декларација на производот, меѓутоа поради техничка грешка, куцање, погрешка во куцање, заборавил или згрешил една бројка во телефонскиот број на компанијата кој што е производител, исто ќе биде казнет 5.000 евра. Доколку некој запали цигара во кафич, на пример, тој што пуши ќе биде казнет од 300 до 500 евра. Врз основа на што ќе се направи проценката од 300 до 500 евра, мене до ден денес не ми е јасно. Правното лице во кое што се пуши ќе биде казнето од 4 до 5.000 евра, а управителот на правното лице ќе биде казнето од 1500 до 3000 евра. Вакви казни на кафичи кои што едвај преживуваат во изминатиот период со покачените цени на струја, на парно и на сите останати услуги, на вистина нонсенс. На вистина кафич кој што треба и да даде плата, и да подмири трошоци, меѓутоа притоа и да плати сметка за струја од 35.000 или 45.000 денари месечно, дополнително, откако ќе му дојде казна од 5.000 евра од икс причини, значи без оглед дали ќе го казнат за пушење или ќе го казнат за некоја друга банална работа од типот дека келнерката имала 200 денари во нејзе плюс од тие што и се од прометот, ќе го доведе таквиот кафич во состојба да треба да затвори и да ги остави луѓето на улица. Истото тоа важи и за било која помала фирма. Трета причина поради која што ваквото законско решение треба да се изгласа е фактот што ваквиот тип на високи казни како што сега ги имаме, единствено што прават е поттикнуваат корупција. Ниту служат превентивно за да се намали бројот на прекршоци, ниту пак граѓаните одат веднаш кога се казнети и ги плаќаат. Напротив, секој се труди да најде начин како да го поткупи тој од кој што му зависи прекршочната казна. И од таквите причини треба да се усвои вакво законско решение во кое што казните ќе се намалат и покрај тоа што ќе ги намалиме на половина од тоа што сега им е вредноста, сепак казните ќе бидат високи. И казна од 2.500 евра во вакви услови во кои што денеска живееме, на вистина е голема, а камоли казна од 5.000 евра. Она што всушност е најголемиот проблем на дополнителното правење на прекршоците не е висината на казните, туку е селективното спроведување на истите. Имено, сите сме сведоци, никој ни во оваа сала, ниту пак граѓаните надвор што слушаат, може да каже дека нема неселективно применување на законите. Носителите на функции во извршната власт, па и нивното обезбедување, можат да си дозволат да се паркираат каде што сакаат. Ако им текне на сред улица да застанат и да го остават возилото, и тоа ќе го направат. Можат да завртат на полна линија, можат да свртат полн круг на место каде што тоа е забрането. И нема да бидат казнети. Напротив, доколку некој од граѓаните тоа го направи, едвај ќе го дочекаат да го застанат и да го натераат да ја плати таквата казна. Заради сите овие причини, сметам дека денешниот предлог закон треба да се изгласа. И токму заради тоа ги замолив граѓаните да се јават до секој пратеник на ВМРО-ДПМНЕ и на ДУИ за кој што гласале и да му кажат дека ваквите предлог измени треба да ги поддржуваат, макар и да доаѓаат од опозицијата. Благодарам.